Општина Виница ја доби европската ознака за извонредност на управување од Советот на Европа, односно Европската асоцијација за локална демократија. За градоначалникот на Општина Виница, Миле Петков, ова признание е од големо значење за општината, бидејќи е добиено за период од 6 месеци успешно спроведен процес на самоевалуација. Општина Виница ја доби европската ознака за извонредност на управувањето. Ова признание го доделува Советот на Европа, односно Европската асоцијација за локална демократија. Во период од 6 месеци успешно го спроведовме процесот на самоеволуација и покажавме високо ниво на согласеност со основните 12 начела за добро демократско управување. Ова признание е од големо значење за нашата општина, затоа што општината се стреми кон подобрување на собственото работење и обезбедување на високо квалитетна услуга на локално ниво. Се со цел подобрување на јавните услуги и воедно и развој на заедницата. Ова е само почеток, ова за нас представува дополнителен мотив и поттик за унапредување на основните начела на Советот на Европа, се со цел приближување кон европските стандарди за демократско управување на локално ниво. Сертификати за добро демократско управување покрај Виница добија и општините Штип, Берово, Аеродром, Куманово, Неготино, Новац и Радовиш и Битола, како и три општини од Хрватска и 6 од Косово.